ja žalam što del od učesnicive deneska zamina porano i nego slušna gospodin od Arnaudov. To je za nivniot del od odgovornosti za sostojbata vo koja se nageme како држава. Тоа е едната работа, јас тука навистина со вас се согласувам. Прифатија или прифативме да видиме дел од некакви композиции, навозови, кои се водени од ВМРО, ДПМН или СДС, за да помалу бројните етнички заедници бидат некаде во последниот вагон и со нив да се постапува на начин на кој навистина не заслужува ни да се разговара. Тоа е едната работа. Второ, ниту еден од клучните елементи за одење и на заимање на пер демократски и кредибилни избори не е исполнет. Нито е прочитан избрачкиот список, ниту имаме рамноправен пристап во медиумите, а особено не е клучната одбрана според мене одвојување на партијата од државата. Вие деновите се сведоци дека господин Груевски парадира како господ. Практично низ целата држава му реферира министрите како се средношколци со купени дипломи, за жал, такви сте и поголемиот дел од министрите во таа влада. Затоа, мислам дека опозицијата не сме и не треба со учество на вакви избори да ја легитимира идната власт. Се согласувам со господинот Здравски во делот во кој вика дека ќе имаме отворена диктатура после овие избори, но ја мислам дека треба да ја иницираме таквата отворена диктатура за да ги доведеме работиве до навистина на највисока точка на судир, бидејќи не верувам дека ова ваква власт, која гледаме дека краде, знаеме дека краде, слушаме дека краде, ќе организираат фер и демократски избори. Тоа е едноставно нонсенс, тоа е глупост и оној кој верува во такво нешто треба да е будала. Затоа, мислам дека треба да му дозволиме на ВМРО, ДПМН и на ДУИ да покажат колку навистина се јаки, па нека седат сами на избори. Или, воспротивно, да ги присилиме да седнат за преговарачка маса и да прифатат изборите да бидат најрано во мар следната година заедно со локалните, ако и до тогаш бидат исполнети овие клучни избори. Тоа е единствената шанса за оваа држава. Што несува до помалите етнички заедници, ако господинот Бачев се чувствува како граѓанин од втор ред во собствената држава, тогаш навишна не знам што би требало другите етнички заедници да се чувствуваат. Малку ми е чудно, но не е се легитимен политички став, не е тоа спорно. Она што треба да се знае дека помалубројните етнички заедници во оваа држава нема да имаат никаква шанса за репрезентативно политичко застапување ако Македонија не е една изборна единица и ако нема гарантирани места за помалубројните етнички заедници. Единствениот начин да имаме репрезентативна политичка застапеност на сите делови на обштеството. Тоа нема да влие многу ни на мнозинскиот народ, ниту на заедницата која е над 20 настово од државата, нема воопшто да влие, но ќе влие на демократската структура на оваа општество и застапување на сите релевантни интереси кои ги имаат и тие помалубројни етнички заедници. Затоа велам, не сум за избори во јуни, апсолутно не, најраниот период во кој треба да бидат тие избори според мене е март наредната година, инаку во спротивност ќе бидеме соучесници на вистина во погребување на последната шанса за вистинска демократизација на Република Македонија. Благодарам.